Сам си го барал. Сам си го барал. Целта со ова видео беше да се реагира токму на Јавна соба. И како што кажа ти, потоа се појави и Јавна соба 2, се појави и Ромска јавна соба, на жалост, каде што ромки беа цел мета. На мета на сексуално насилство, без разлика дали е тоа онлајн или физичко. И целта беше тоа, да се покаже една ситуација во општеството во која што при вакви ситуации, во кои што жените се жртва и сносат огромни последици после тоа, имаме случај во која што општеството реагира барајќи причина да го оправда тоа насилство. Не земајќи ја предвид првичната, можеби злонамерна, не можеби, туку сигурно злонамерна интенција на самиот насилник што го има направено тоа насилство. Јас кога ја играв инспекторкава, некако во овој лик неизбежно беше да се сместат и сите оние луѓе кои што си седат дома на своите удобни каучи и си куцкаат на тастатурата и кога читаат за јавна соба, велат: „Па добро, сега тие девојки си го барале, види како биле облечени“, мислам сега. Двете инспекторки не се само полицијата, значи не го претставуваат само тој, да речам, слој од општеството, полицијата и неодговорноста или слично, туку ги портретираат и сите оние луѓе кои што повторно застануваат на страна на насилникот и го оправдуваат ликот. Дури 60% од убиените жени во Македонија се убиени од сегашни или бивши партнери. Секоја втора жена е жртва на семејно насилство. Една од седум жени е жртва на физичко или сексуално насилство. И со таквото дупло виктимизирање и обвинување на жртвата, ние создаваме една средина во која што тоа е прифатливо. Создаваме една содржина каде што жените кои што се жртва на такво насилство не се усудуваат да го пријават тоа насилство. Создаваме една ситуација и една средина и едно општество во кое што бараме причини да ги оправдаме и релативизираме постапките на насилникот, а со тоа оставаме простор насилството и понатаму да продолжи, да остане неказнето и не само тоа, туку и да го поттикнеме секој оној кој што има некакви намери за насилство, да може многу полесно да дојде до тој пат да го изврши насилството, затоа што гледа дека тоа е општествено прифатливо. Прифатливо.